Додека едните случајот го квалификуваа како обид за државен удар, што тогашната опозиција го извела со помош на странски служби, а другите како вистината за Македонија, во која беа лиферувани и објавувани нелегално прислушувани телефонски разговори, јавноста и натаму живее во страв дека може би едно утро ке се разбуди слушајќи си го на некој од социјалните мрежи некој свој разговор што го вршела во минатото. Во емисијата Само вистина денеска ја посветуваме и ке поразговараме околу можностите за разврска на случајот со прислушувањето. Наши гости денеска се господинот Горан Митевски од позицијата на поранешен директор на управата за безбедност и контраразузнавање и директор на бирото за јавна безбедност и професор доктор Владимир Пивоваров. Добар ден, господа, и благодарам што ја прифативте поканата. Дали уште се прислушува во Македонија? Нелегално при тоа, мислам на нелегалното прислушување. Па можности за прислушување има секогаш, па и во моментов, така да никогаш 100% не можеме да бидеме сигурни дали некој не ја злоупотребува опремата која постои во управата за безбедност и контраразузнавање и надвор од законските прописи без судски налог приклучува броеви и прислушува телефонски разговори. Иако гледавме дека пред камерите беше искршена таа опрема, сомлена, има ли се уште таква опрема во... Постојат повеќе такви опреми, значи и во моментов постои опрема која има капацитет за прислушување и редовната работа на управата за безбедност и контраразузнавање не е загрозена, односно не е можно со толкав капацитет како во минатото со опремата која е набавена 2008 година од Израел, која е потоа уништена како што слушнавме, меѓутоа се уште постои опрема во Министерството, односно во управата за безбедност и контраразузнавање и постои можност за прислушување согласно законските прописи. По секој доставен судски налог треба да бидат приклучени одредени телефонски броеви. Господине Пивоваров, има ли можности за нелегално прислушување? Ја би се надоврзал на колегата Горан. Значи, следењето на електронски комуникации пред се е зависно од мобилниот оператор. Значи, еден од корисници може да биде мобилниот оператор, може да бидат оние кои имаат интерфейс, линк, нели, кои имаат можност да влезат во софтверот, може да има и надворешни центри на прислушкување. Нормално, тоа е прашање на службите кои треба да го детектираат доколку постои такво прислушкување. Тоа за електроничарите е абсолютно многу лесно да го откријат доколку има волја и доколку сакаат. Значи, вие кажавте налог за нели доколку има законска форма, меѓутоа нели знаеме 2012 септември се донесе закон во кој дури ни МВР не беше задолжено да го достави налогот од јавниот обвинител до мобилниот оператор како што беше во претходниот закон. Зошто ова го зборувам? Бидејќи после сите овие небитие што се случија во Македонија, нарочно истрагите кои ги води специјално јавно обвинителство, граѓаните, гледаме и адвокатите неколку пати во вашите емисии објаснува кој е виновникот, односно од кого треба да бадраш надоместна штета. Значи, согласно тие закони до 2012, значи, од една страна стојат УБК и мобилниот оператор, како соучесници во извршување на овие дела, и од друга страна, после септември 2012 со промена законот, бидејќи не е овластен да прими налог за да те вклучи мобилниот оператор, значи, во таква ситуација, само УБК е тој кој го сторувал кривичното дело. Ова зборувам за правниот аспект за барање надоместна штета, бидејќи адвокатите некако го објаснува од нивен агол. Јас сакам малку од практичен агол тоа да го објаснам. Значи, постојат можности и никогаш никаде, никој во светот не може да каже дека следењето на комуникација од страна на службите е исклучително со законска основа. Значи, може да дојде секојаш до злоупотреби. Меѓутоа, треба да се трудиме прво да ги промениме моралните сваќања. Нас, значи 100% гаранција дека нема да бидете свет, нелегално прислушувани? Никаде во свет нема. Значи, може да биде тоа. Не само служба нелегално да ве прислушкува, може да бидат и трети лица. Значи, секој оној кој има добра опрема, нормално линк со мобилниот оператор, може во секој време, дури, например, може и прикупување на вашиот мобилен телефон, нели? Оној што сака да ве следи, веќе да инсталирал програма внатре, така да постојат милион други начини, осим она што ние се занимававме овие години во Република Македонија. Ке поразговараме и за тоа во текот на емисијата. Јас се сакам како второ прашање, а како влез во тоа второ прашање, практично да се осврнам на одлуката што вчера Уставниот суд ја донесе. Практично го оспори неограниченото следење на комуникациите со тоа што поведе постапка за оценување на уставноста на членот 175 од Законот за
електронски комуникации. Што значи ова, господине Пивоваров? Инициативата е 2015-та поднесена, еве две години подоцна. Вие работевте, нели, бевте координатор на таа група што работеше на изработка на закон? Вака, поведувањето на постапка не значи дека во крајна линија судиите ќе се изјаснат позитивно или негативно. Значи, треба да се очекаме. Меѓутоа, нешто што е многу симптоматично, многу време помина за да дојде до овој член 175 од закона да се разгледува. Тој е член многу комплексен, со 10 става е внатре, од кои 9 става зборуваат за она што се обврските на мобилниот оператор кон управата за безбедност и контраразузнавање, значи вклучувањето, набавување на опрема, интерфејсот, сега да не ги броиме сите поред, и само 10-тиот член зборува за контрола на интерфејсот од страна на агенцијата наша, се мисли на АЕК, пошто тој така не е наведен во законот. Значи, ова следење на комуникации со цел спречување на кривични дела кои се пропишани со закон е во секоја најнормална држава во светот. Кај нас е сосема друго прашањето и друг е проблемот. Значи, нашиот проблем беше создавањето на монструм од немањето на контрола врз службите, за да тоа го злоупотребуваат за приватни, за лични, за политички, за економски, за лукративни цели, и кој како сакал можел тоа да го прави, кој се наоѓал до таа опрема. Значи, сум учествувал во повеќе експертски комисии и во парламентот, мислам председател беше господин Тито Петковски, дискутиравме со тогашната министерка Јанкуловска. Значи, укажувавме сите дека ваквиот закон кој овозможува немањето контрола, дека може да го направи монструм системот. Од политички аспект, од нивна страна, беше отфрлено така да не знам од кои причини дојде до такво нешто. Со облегувањето во МВР на техничкиот министр господинот Оливер Спасовски, значи тој формираше комисија веднаш. Тоа беше по препораките на Европската комисија, извештајот на господинот Прибе. Значи, таму беа вклучени многу експерти од внатре од МВР, да кажеме. Значи, тоа беше интерна комисија која требаше да прерасне во меѓуресорска комисија. И мислам дека дојдовме до еден голем степен на изработка на нацрт законот за следење на комуникации, каде што се предвидуваше многу инстанции на контрола, не како до сега само парламентарна контрола. Значи, таму се предвидуваше и посебно тело, кое ќе, или како го викат, може би некој на Запад го користа терминот независен мобилен оператор, со кој ќе раководеше, она што беше во предлогот, зборувам, да раководи лице предложено од опозицијата, значи да имаме веќе една контрола кога се створена голема недоверба во општеството помеѓу политичките партии. Тоа владино тело требаше да биде составено од експерти, во него да членуваат, значи во таа комисија да се вклучи поширока контрола, секако јавниот обвинител, државниот јавен обвинител, потоа невладиниот сектор, граѓанскиот сектор. Значи, сето тоа даваше некоја поголема гаранција. Велам, никогаш не може 100% да се обезбеди. Меѓутоа, оној електронскиот дел, благодарение на експертите кои беа дел од екипата, значи, многу убаво се најде решение како да може да комуницираат мобилниот оператор, независниот орган и од страна корисниците УБК, да кажеме, финансова полиција и царина, кои со закон се овластени, и Министерство за одбрана или војното разузнавање во делот на УХФ и ВХФ комуникации. Значи, како да се има меѓусебна контрола, да не може никој од нив тројца, трите субјекта, да направи злоупотреба. Значи, тука се зборуваше свичот кај ќе се наоѓа, интерфејсот како ќе оди, кој кому ќе му одговара. Значи, се зборуваше за контроли кои не се, како што беше во законот, мора парламентарната контрола да се најави која ќе дојде во МВР. Па тоа е самоубиствено. Значи, нема никојаш реална контрола да извршите. Додека вие да стасате до просториите, се може таму да се направи, да се тргне, нели, со одредени електронски операции, може ништо да не видите кој ќе стасат и да кажете парламентарната контрола беше успешна. Не, овде се предвидени сосема реални, нешто налик на германскиот модел, нешто налик на хрватскиот модел. И мислите дека тоа сега ќе се, тие измени на закон би се донеле во собранието? Тоа е веќе, работа на парламентот, нели? Ние предлагаме, парламентот на крај одлучува. Господине Митевски, што мислите, како ќе биде судбината на овој член 175 од законот за електронски комуникации? Па никој и што не тој ќе значи ако нели уставните суди ја оценат вака или така неговата уставност или неуставност? Никој не може да предвиди каква ќе биде судската одлука, и од тој аспект мора да се очекаме да видиме крајниот резултат.
А јас би рекол дека треба да се придржуваме на извештајот на господинот Прибе, каде јасно кажано дека мора да се отклонат оние работи кои беа направени со законот од претходната власт, да има достап. Значи, самите оператори мора да купат соодветна опрема, да може МВР непречено да приклучува броеви без контрола на операторите и на било кој. Значи, доколку тоа се отстрани, тоа е еден чекор дополнителен на заштита, да мора, значи, судскиот налог да се однесе во мобилниот оператор, па таму да има контрола дали постои судски налог за приклучување на одреден број или не. И доколку тоа се спроведува законски, совесно, од страна на сите чинители, тоа е одреден начин на заштита, за разлика од тоа што досега се случуваше последниве години, каде што неконтролирано се приклучуваа броеви. Слушнавме огромни бројки, по 20.000 броеви дека биле приклучувани. Во ист момент имало можност да бидат слушани, така да тоа во иднина не смее да се повтори. Доколку децидно се применат сите препораки од извештајот на господинот Прибе, мислам дека веќе ќе биде направен еден чекор да не може таа злоупотреба да биде толку едноставна како што беше во последниот период. Токму така и го споменавте и двајцата извештајот на господинот Прибе, тој детектирал голема концентрација на мојки нели во тие безбедносни служби во МВР, исто така неограничени можности на министерот за внатрешни работи за влијание врз тие служби. Во која насока сметате дека еве со овие предлог нови законски решенија што се назначува, што се најавува, дека ќе се релаксира малку таа затегнатост и таа концентрација на голема моќ? Концентрацијата на моќта беше од неколку аспекти. Значи, не може УБК да одлучува во за царината, за финансовата полиција, значи, за нивни предмети, истраги кои ги поведуваат во договор со јавниот обвинител. Значи, сето тоа поминуваше низ раците на припадниците на Управата за безбедност и контраразузнавање. Извештајот на Прибе децидно кажува дека тоа не смее во иднина да се случува, односно за потребите на УБК, УБК и понатаму ќе добива, значи, по судски налог сите информации добиени од прислушувањето на телефонските броеви, додека царината и финансовата полиција директно ќе ги добиваат тие информации од нивните истраги, значи, што ги спроведуваат. Во однос на јавната безбедност, исто така тоа треба да се раздвои. Значи, досега УБК ги контролираше и случаите кои ги водеше Управата за организиран криминал во секторот за јавна безбедност, што не смее да биде во иднина. Исто така и сега има една голема небулоза. Сите камери што се поставени низ градот Скопје, значи, достап до тие снимки има само Управата за безбедност и контраразузнавање. Значи, тоа мора да се дозволи на службите кои непосредно им се потребни тие информации за поедини сообраќајни несреки и за било што слично, да имаат пристап, значи, до тие камери, односно материјалот кој е снимен, да имаат пристап во истиот или наредниот ден да ги користат тие материјали. А не тие со недели да чекаат УБК да им дозволи, а најчесто се случувало и да не им дозволи, тој материјал да биде даден на Бирото за јавна безбедност. Ако може да дообјаснам по ова прашање? Значи, ако го погледнете законскиот основ за камерите, тој се содржи само во Законот за основи на безбедност на сообраќајот. Мислам, член 32 или 36, сега не ме фаќате за збор. Значи, никаде, со ни еден член, никаде не е пропишено дека УБК е корисник на тоа. Значи, мислам дека и тогаш министрот Спасовски укажа на овие недоследности и бараше законски да се расчисти оваа правна небулоза за која велите. Зошто? Затоа што цел сектор имате формирано, ги користите тие. Навистина може некој туристички акт, не дај Боже, некој организиран криминал преку тие видеоснимки да биде доказ во постапката. И сега еден добар адвокат од другата страна на криминалците нели ќе каже нелегално се прибрани овие. Кој ги прибрал? Ги прибрал УБК. По кој закон? По кој член? Значи, затоа сакавме тој дел правно да биде регулиран. И само во таква ситуација нели ќе имаме корист од таквите материјали. Тоа е нормално во целиот свет. Во Лондон, да кажеме, 72% од јавните површини се покриени со ваквите камери на службите. И гледате дека многу терористички акти во светот, по нивното случување, расчистувањето одеше токму преку јавните камери кои беа поставени од службите. Меѓутоа, мора велам да се тоа законски регулира. Но пак вие рековте дека на крајот последниот збор го имаат персонал, нели, луѓето кои што баратаат со тие, за, во моментов, значи, затоа велам што ги имаат дека полугите на власта и мојкта, нели, да одлучуваат. Значи, нови министерот и новиот тим во МВР ќе мора подхитно овие прашања да ги разреши за добро на судската постапка. Значи, утре, иако имате докази, нема да ви бидат валидни. Тоа беше целта. И многу други вакви случаи имате во подзаконските акти. Она баш Прибе што највеќе
забележува, кои мора да се изменат, кои се спротивни на законот и на уставот. На што има најголеми забелешки господинот Прибе? Значи, тој во неколку поглавја ги дели на неговите забелешки пред се следењето на комуникација и државната администрација и одделеността од Државата, од партијата. Да. Потоа забелешки на судството имаше, на обвинителството имаше забелешки, на медиумите за изстување. Мислам дека во пет поглавја би можеле сите забелешки да ги... Неконкретно за овој случај со прислушувањето и за моите новие безбедносни служби значи, при МВР. Видите, препораките на Прибе, ако ги гледате, секогаш нормално, тоа се луѓе кои дошли од надвор, тие гледаат она како се случува во модерниот свет, во нормалниот свет. Кај нас имаше ненормален свет. Значи, таму вела дека свичот ќе се наоѓа, свичот е нели алатката преку која можете да дојдете до пристап до следење одредена комуникација во софтверот на мобилниот оператор. За волја на вистината, кај нас се наоѓаше во УБК. Во западниот свет таа секогаш се наоѓа во рацете на мобилниот оператор. Мислите дека не случајно е во УБК? Свичот поставен? Значи, тоа е ненормална ситуација, кај нас зборувам. Меѓутоа, велам дека и во светски рамки, еве во Лондон, да кажеме, еден од мобилните оператори беше со страшна цена казнет за еден политичар објави податоци за неговите деца и лечењето на неговите деца. Значи, имаше голема казна и изгуби лиценцата. Тоа е за нив голема казна. Кај нас тоа не би било казна. Затоа во предлог законот измените, значи она што го согледавме е дека ваквиот инструмент ќе мора да се наоѓа свичо да се наоѓа во рацете на независниот мобилен оператор. Зошто? Зошто еве од безбедносен аспект вие имате да кажеме во Република Македонија странски мобилни оператори, така? Тие мобилни оператори нормално и таму работат луѓе. Ако една странска служба има интерес да подкупи некој од тие луѓе кои имаат пристап до оваа проблематика, значи може во секое време да ви направи несогледливи последици по безбедноста во вашата земја. Значи да се направи, нели, и втори случај на вакво масовно прислушкување, и трети, и четврти. Затоа велам дека мора многу предпазливо за потребите на нашите прилики во Република Македонија и состојби ова да го направиме, а не секојаш велиме така е решено во оваа земја, така е решено во онаа земја. Значи мора да ги имаме сите аргументи. Кај нас треба на специфичен начин, бидејќи сме специфични. Наш домашен начин да го решиме ваквиот проблем. Решенија постојат многу. Велам дека мора да има дебата и јавна дебата, мора да има и дебата на експертите во оној дел каде што е тајноста на постапката, нели да биде само за затворени врати. Меѓутоа, на крај политичарите кои ќе го носат ваквото решение, односно претениците во собранието, да бидат убедени дека навистина прават нешто добро за Република Македонија. А некако досега некој ќе ги навие, дигнете две рачиња, дигнете две прстиња и апсолутно не разбирајќи каква штета носат за некое нешто тие дизат два прста, односно без своја волја и без свој ум да гласаат. Според постојните законски решенија, господине Митевски, и од аспект на вашата нели предходна позиција на директор на УБК и на Бирото за јавна безбедност, кој ги дава одлуките за да се прислушкува некој луѓе, некој човек? И дали толку широкиот обсек на прислушување може да го направи странска служба или сепак е тоа правено во УБК? Ова ве прашам затоа што и во извештајот на Прибе, мислам дека првпат јавно е споменато дека тоа е правено со техника на УБК. Јас уште веднаш по излегувањето на аферата и во јавноста излегов со свој став дека единствено можно место од каде е правено прислушувањето е петата управа или управата за безбедност и контраразузнавање каде се наоѓа соодветната опрема. Бидејќи со таков квалитет, со таква димензија, значи со такав број на прислушувани телефони, не постои можност никој во Република Македонија, па ни од странство, не би можел да прислушува толку броеви, односно корисници на тие телефонски броеви. Со самиот случај на притварање на двајца припадници на петата управа, со обид да се прикаже дека тие биле врбувани од странски служби и за нивни интереси прислушувале, се направи обид да се дефокусира јавноста дека е тоа правено од највисокото раководство на МВР, министерката Јанкуловска и директорот Мијалков, со изнудување на една изјава, односно дека едниот од обвинетите, Звонко Костовски, признал и се договорил со обвинителството за помала казна дека било прислушувано по налог на одредени странски служби, а во пресудата никаде не се наведе за која странска служба било прислушувано и начинот како било вршено дистрибуцијата на материјалите, значи од самата опрема како е ваден материјалот, како е предаван на странските служби и слично. Меѓутоа, тоа не го спречи премиерот веднаш по
таа спогодба судска да излезе во јавност и да каже да, еве го, призна едниот од обвинетите, ги имаме, значи, странските служби кои дале налог за преслушување и да се обидат да го тргнат од себе товарот дека тие се директните виновници, односно наредбодатели во целиот случај. Меѓутоа, тоа не помина, мислам, кратко време дека тоа падна во вода, иако и се уште се води спор, односно има барање за преиспитување на таа судска спогодба, односно обвинителска спогодба, бидејќи, како според моите информации, Звонко Костовски бил подсилен притисок, од закани за неговиот живот, животот на неговото семејство, значи да донесе, да признае дека он го вршил сето тоа, се со цел, значи, да биде ослободено од вина раководството на МВР. Меѓутоа, и во тој случај, доколку припадници на УБК, на Управата за оперативна техника, изнесуваат материјали, повторно вината требаше оставка да се дадат во истиот момент и директорот на УБК, и началникот на Управата за оперативна техника, и министерката Янкуловска. Бидејќи таму постои таква контрола, да не е можно некој самоволно да приклучува броеви, да изнесува материјали. Мислам, сето тоа е правено, значи, по налог на самиот директор, началникот Горан Груевски, како што подоцна слушавме. Така да сето тоа на граѓаните сега им е јасно, мислам, по поминат тој период од кога почна да бидат објавувани бомбите, дека сето тоа е правено од највисокото раководство. Дневно премиерот Груевски на маса добивал анализа од сите разговори на врвот од тогаш опозиционата партија СДСМ, односно за сите нивни намери на редните денови, така да тие биле чекор пред нив, значи имале можност да ги осуетат сите нивни планови за одредено опозиционно действување. Тоа сакав да ви прашам, дали располагате со информации кој се бил прослушуван? Знаеме дека околу над 20.000 граѓани во еден период од 6-7-8 години, дали биле таргетирани посебни луѓе? Сигурно не биле следени обичните граѓани. Па, значи, освен ако имаме... не навлезат во некоја телефонска комуникација со некој од луѓето кои што биле на тој список за прислушување. Значи, од новинари, од опозиционата врвот на СДСМ, од јавни личности, односно луѓе на берзите, крупните олигарси, ако можам така да ги наречам во Македонија, професорите од факултет. Дури и странски дипломати, вие знаете дека господинот Заев тогаш ги даде материјалите и на амбасадите, и сега, мислам, при посетата предходна, уствари, на Бугарија, на господинот Бојко Борисов, исто му беа доставени материјали како била прислушувана бугарската амбасада и сите разговори од тој период. Затоа беше реагирано и од господинот Приве, согласно Виенската конвенција од 1961, дека е најгрубо прекршена во Република Македонија, масовно биле прислушувани и дипломатите кои се заштитени со таа Виенска конвенција, а да не зборувам за обичните граѓани и новинари кои, кога ги добија материјалите и самите не биле свесни што се разговарали, им дојде на некој начин подсетување да видат со кого се контактирале во тој период, кои разговори ги воделе и слично. Јас овде ќе повикам пауза за реклами, па продолжуваме со емисијата. Почитувани, продолжуваме со самовистина. Разговараме за можностите за разврска на една од најголемите афери последниот период, аферата со прислушувањето. Гости во студиото, господинот Горан Митевски, поранешен директор на Управата за безбедност и контраразузнавање и на Бирото за јавна безбедност, и професор доктор Владимир Пивоваров. Господине Пивоваров, пред рекламниот блок со господинот Митевски разговаравме околу можноста, значи, кој да го изврши прислушувањето. Колегата го многу убаво објасни тоа од технички аспект, меѓутоа од практичен аспект сакав само да се надополнам кратко. Една странска служба, значи, има конкретни таргет цели во една држава, да кажеме, ние сме мала држава, може да биде тоа 1, 2, 3, 4, 5, 10 објекта. И логиката кажува дека доколку странски служби би следеле некоја комуникација на овој или оној начин, значи, тоа мора да биде суптилен начин, нели? Тоа доколку го прават, тоа се однесува на точно таргетирана група на луѓе. Значи, тие немаат ниту интерес, ниту можност ова да го направат. Единствена техничка можност за ваква масовно прислушкување може да го има само нашиот, односно нашите во тој временски период, трите мобилни оператори. Не се знае се уште кој мобилен оператор истрага се. Не се знае апсолутно сите три, мислам, сите броеви кои се користени, нели, од T-Mobile, од, како се викаше, One и од VIP, значи сите биле ставени, бидејќи со закон тие биле, предходно што го коментиравме законот, член 175, тие биле должни
со интерфејсот да овозможат пристап на управата за безбедност и контразнавање со она што го кажав до 2012 со налог од обвинителот, после тоа не требало ни налог за да може да влезат во нивниот софтвер за да прават што сакаат, буквално кажано, и кога сакаат. Дали како Пивоваров и Митевски сте прислушувани? Дали имате такви информации? Дека сте биле предмет на прислушување? Очекуваме да бидеме повикани во соодветна судска постапка како сведоци и да можеме да бараме материјална штета од државата за сите тие работи што се случувале, како и сите што биле прислушувани. Ја, колега, не се сложим со вас. Не би барал никогаш од државата материјална штета. Таму има имиња и презимиња лица кои раководеле, кои давале наредби. И мислам дека она што исто го изјавив во една прилика во дотична институција, дека потребно е во овој момент на тие лица, пошто многу добро се знаат, да им биде замрзнат имотот, затоа што до кога и до каде ќе одиме ако секојаш држава, некој си прави кривични дела, а државата и буџетот ќе плаќа. Што се виновни граѓаните? Ја буџетот го гледам кроз граѓаните. И затоа велам дека оние налогодавците, тие треба да си платат, а богам имат од што да платат, од нивниот дел, затоа што они го сториле кривичното дело. Тие биле представници на највисоките државни органи, така и граѓаните им се нарушени основните човекови права, така и слободи, и оттаму и произлегува нивното право и за надомест. Така е, му тие се сторителите. Меѓутоа, тие треба да во соодветна судска постапка да бидат осудени и прогласени за виновни и да заслужуваат казна. Врховниот суд исто поведе една постапка за да утврди дали ќе може сите тие индиции што се во материјалите што излегоа нели во проектот Вистината за Македонија што го пласираше тогашната опозиција, сега позиција СДСМ, да ги земе во предвид нели при судски постапки. Како мислите дека Врховниот суд така, ако може предпоставено да информирате како каква одлука би донел? Дали да се земат предвид како легитимни индиции или не? Веќе во одредена судска постапка во Пуч, во предметот Пуч, тие се земени како докази и затоа ми е нејасно зошто воопшто се разгледува можноста дека сега може да биде одбиено од страна некој судија да не постапува по тие материјали кои представуваат основано сомнение за сторено кривично дело. И од тој аспект нема потреба веќе да се разговара и да размислува, туку треба да се поднесуваат обвиненија, знаеме дека рокот е до 30 јуни, да се искористи тој рок, што повеќе предмети специјалното јавно обвинителство да процесуира, да се отпочне с тие судски постапки, па да чекаме тие да завршат и да бидат обвинети лицата кои биле наредбодатели во сите тие случаи. Така, некои суди со богата меѓународна пракса велат дека поради робустноста на прислушуваните нели луѓе во Македонија и разговори, дека треба да бидат земени во предвид овие индиции. Што мислите вие, господине Пивоваров? Значи, извор на правото и меѓународни извори на правото, значи, ние имаме веќе такви случаи. Последен најсвеж пример е пред 3 години на господинот Талер, тогашен пратеник во Европарламентот, каде што не службите, туку новинарите, седмата сила, ја велам, тоа е совеста, нели наша, успеале да разговарат со него за обид за подкуп, значи за обид за подкуп се зборува, значи снимене со обичен мобилен телефон, значи не со опремата на службата, затоа што во законски рамки кај нас кој ќе дојде пријавата, точно се наведува со кој апарат, со која опрема, во кој временски период одреден материјал е прибран за стореното кривично дело. Значи во оваа ситуација имавте ефективна пресуда во Словенија, која пресуда се засниваше исклучително на разговорите кои ги водеше господинот Талер со новинарите кои беа, нели, истражувачко новинарство, кои докажаа дека и во Европарламентот пратеници и многу други случаи се познати во светски рамки. Сакав да ја прашам, дали, еве овде, да не одиме подалеку во регионот, дали има толку робусна операција на нелегално прислушување на граѓани? Значи, тоа се се предпоставки, затоа што кај нас бидна тоа многу јавно. Гледаме од време на време ќе се појави нешто во косовските медиуми од нивните служби, па гледаме некое време ќе се појави нешто во српските служби. Значи, секогаш имало и ќе има. Меѓутоа, прашањето е како да се заштитиме. Значи, дали имаме волја? Овде е потребна волја. Ние немаме национална стратегија. Ја зошто велам, политичките партии и опозиција, и позиција, секогаш мора да седнат за национални прашања да се договарат. Тоа е многу битно прашање за државата, безбедноста. Значи, мора да се договорат, затоа што еве реформите доаѓаат за прибе, така, да ги спроведеме. Значи, не може ако вие ги спроведувате реформите, некоја друга политички опонент, значи, на тоа да фаќа некои политички поени и се да оспорува и да негира. Значи, мора околу овие прашања да седнат политичарите, да се договорат, значи, какви служби сакаме и што сакаме.
По мене реформи, зборот реформи многу често е употребувано од 91 година навам. Ако направиме анализа, пошто секој реформи дават и конкретни резултати, и работата на Министерството е мерлива категорија. Значи, имате аналитика, точно ќе видите што сработиле, колку сработиле на делот на превенција, во делот на откривање на кривични дела и во делот на докажување на кривични дела. Ако нашите реформи почнуваат веднаш по самостојување на државата 91-ва, како идат следните реформи, така ефикасноста на полицијата паѓа. Нели? Значи, какви се тие реформи? Значи, сме имале нешто подобро, подобра систем на работа и функционирање, сега имаме многу полош систем со многу реформи до сега направени. Затоа велам мора да седнат политичарите, да направат експертски тимови, значи да кажеме што сакаме како држава да направиме, сите да се обединиме околу тоа, затоа што безбедносниот систем е столб на државата. Значи, ние 25 години имаме безбедносен столб кој како ќе стигнеше, така само го оголуваше, за да на крај сега тврдам дека пред некое време имамо веќе распаднат безбедностен систем. Колку е тоа опасно, господине Пивоваров, за безбедноста на државата? Значи, тоа е исто како да имате една капија, низ која влегува кој сака и како сака, прави што сака и кога сака. Значи, ако направите анализа, еве, диво насилје да го земе, како тие што велат, дошла терористичка група, се знаеле, ама се случи крвавиот настан. Земете го собранието. Значи, сите знаевме дека ќе се случи, само безбедностните служби не знаеле дека ќе се случи. Значи, проблемот е многу посуштински, подлабински, затоа мора да има... За партизираност на тие служби, па секоја... Па не е само партизираност, се што се случуваше. Значи, многу моменти, ако разглабаме, три дена ќе ни треба. Прво, пензионирањето на професионалниот состав од МВР, потоа конкурсите каде што... Јавни гласини беа по јавноста дека некаде се платило за работно место, негде партијата, али без тоа не можело се влезе во МВР. Значи, немање безбедностни проверки за лицата. Многу често ќе видевме на сајтовите некои лице било осудувано, нели, комшиите, пријателите го ставили на сајтот и велат. Па имаше дури еден срамен сајт каде што полицајка беше, мислам, како беше на сајтот, давам сексуални услуги. Значи, мора моралните вредности да ги вратиме во полицијата. Ако не ги вратиме моралните вредности, џабе ќе ни бидат и најдобрите реформи, најдобрите закони, од тоа нема да имаме ништо. Од каде да се почне, господине Митевски? Вие сте работеле таму, знаете како се уредени работите таму. Иако често пати прстот го вперуваат и во Агенцијата за разузнавање и за контраразузнавање, кои се нејзините ингеренции конкретно во овој случај? Па еве, бидејќи емисијата се вика само вистината. Само вистина, да. Јас би кажал дека по моето поставување како директор на УБК се обидов да спроведам реформи и да вклучиме експерти, надворешни експерти. Еве, првпат ќе кажам дека тоа беа господинот Гордан Калајџиев и господинот Саша Ордановски, вклучени директно во тимот за реформи на Управата за безбедност и контраразузнавање во 2000-та година. За жал, тогаш не одби господинот Никола Поповски, кој како представник на СДСМ се обидовме да го вклучиме исто во тој тим на реформи. Тогаш беше изготвен еден документ, кој се уште се наоѓа во Управата за безбедност и контраразузнавање, кој беше одлична поидовна основа да отпочнат реформи во УБК, бидејќи знаеме дека водиме, значи, од предходен систем каде што биле злоупотребите во едноумието во тој еднопартиски систем големи, се обидовме тоа транспарентно, значи со вклучување на надворешни лица, експерти во соодветни области, да го направиме заедно со нив и да спроведеме реформи. Меѓутоа настана тоа што се случи 2001 година, воениот конфликт. Меѓутоа еве сега го охрабрувам новиот директор господинот Николовски да го пронајдат тој документ, да им биде поидовна основа, веднаш да се формираат тимови. Што стои во тој документ, господине Митевски? Еве, една работа би спомнал, само ние и тогаш баравме припадниците на УБК да немаат полициски овластувања. Зошто тоа го баравме? Ако ги земете извештаите на Комитетот за превенција од тортура, ќе видите дека најчесто во Република Македонија, зошто сме биле сериозно обвинувани со години, злоупотребите оделе до тој степен да припадници на УБК ќе приведат одредени лица во полициска станица без увид на Бирото за јавна безбедност, односно секоја полициска станица има дежурна служба, каде што сите повикани на информативен разговор се евидентираат. Ова без никаква евиденција се внесувале во полициски станици, а потоа тие лица мистериозно исчезнувале, некои биле најдени мртви, и се воделе соодветни постапки пред меѓународни судови и пред домашни судови. Така да сите тие работи би се спречиле доколку
УБК нема такви овластувања, односно Бирото за јавна безбедност би ги вршала тие работи за потребите на УБК. Тоа е секаде во светот еден стандард кој за жал на некој не му одговараше сите овие години и не го спроведе во Република Македонија. А зошто тоа не е спроведено? Често слушаме дека тие служби некогаш се однесуваат како држава над држава. Дали поради тоа? Баш поради тоа. Значи, таа огромна моќ, што и господинот Прибеа спомнал во својот извештај, концентрација на сите можни, тие застарени методи и средства што ги користи УБК до ден денешен, потекнуваат прво од тие полициско овластување, значи можност да се следи било кое лице, да се прислушува, значи сите тие стандардни методи да се злоупотребуваат на некој начин од страна на УБК и во одредени судски постапки се обиде и нашите судови, значи да обвинат припадници на УБК, меѓутоа за жал судовите под притисок до ден денешен неам слушнато дека има, иако поранешниот директор, веќе кажам, Љупчо Андоновски, беше долгогодишно суден за еден таков предмет. Во моје време тој беше суспендиран, иако беше прв човек на градската управа за безбедност и контраразузнавање, беше суспендиран, бидејќи имаше таков случај сличен со него. Меѓутоа судот после тоа го ослободи, тој стана директор. Еве, знаеме што се случуваше за време на техничкиот министер господинот Оливер Спасовски, кога назначи десетина лица со решенија да дојдат во управата за безбедност и контраразузнавање, тој брутално нареди на полицајецот кој стои пред зградата тие да не можат да имаат пристап на своите работни места и лицата беа, вработените беа приморани секој дневно да одат во секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди да го оправдаат своето доаѓање на работното место. Нормално тие треба да земаат плата, а не беа во можност да дојдат на своето работно место, да ги извршуваат своите редовни задачи, што е нонсенс за една нормална демократска држава, така еден директор да се однесува. Тоа во иднина не смее да се повтори, значи затоа повикувам е директорот на УБК да ги повика поранешните директори, да слушне од нивните искуства, да не се повторуваат одредени грешки што се правени во минатото, потитно да се формираат тимови за реформа, не само во УБК, тоа значи во Бирото за јавна безбедност. И таму долго време се случува со помош на Европската комисија. Огромни пари се дадени за реформи на Бирото за јавна безбедност. Каде завршуваат тие пари, господине Митевски? Тие пари завршуваат во обуки на врвни професионалци од МВР, кои ги посетуваат и тие држави, веќе спомна во мојот период, по Француската и Германската служба беа водачи на тие реформи во Бирото за јавна безбедност. Тие бројни професионалци повикаа во своите земји, ги обучуваа. Меѓутоа, при промена на секоја власт, тие луѓе се деградирани, преместувани и доаѓа нови луѓе кои што амбасади да прашаат што се случува. На... Значи, зошто луѓето кои се обучени вие, сега треба да обучуваме нови луѓе. И кој како ќе дојде на власт, праќа нови луѓе? Треба да прекине, затоа апелирам, да искористам вашава емисија, да прекине, значи, таа партизација на Министерството за внатрешни работи. Според мене не е департизација ако вие ги тргнете ВМРО-ДПМН, нивните членови кои биле на раководни позиции, ставите свои членови. Мора некои критериуми да се изградат. Има професионалци во МВР кои не се членови нити симпатизери на ниједна политичка партија. За жал тие во овој период од 26 години не може да дојдат на раководни позиции затоа што немаат членски книжки. Ова е историска шанса за оваа власт. Еве, господинот Заев и господинот Оливер Спасовски, да не ја применуваат таа пракса. Поставени се новите директори, да не се врши притисок кадровски кој да се назначува на раководни позиции во двете, и во УБК и во Бирото за јавна безбедност. Значи да се спроведат соодветни критериуми, да се вклучи оделот за човечки ресурси, значи со професионални стандарди, да се испочитува законот за внатрешни работи, законот за полиција, кој колку години е на кои позиции во Министерството, значи сито тоа надградување на тие професионалци кои биле на разноразни обуки во странство. Исто така, за да ни помогнат партнерските служби, многу од странски експерти доаѓале во Македонија да обучуваат во нашата држава вработени во Министерството. Може било кој да доаѓа и да обучува, меѓутоа пак на крајот зависи од таа политичка воља колку се сака да се направи. Тоа е мојот апел. Да се промени за внатрешни работи. Ако го прочитате, тој закон е спротивен на Уставот. Значи 2014 година, онаму каде што се вели движење во кариера. Значи сите подобни се донесени до највисоко раководно ниво,
а сите оние кои биле до тогаш на раководно ниво се спуштени на најниско ниво. И велат, то тука почнува трката движење по скалите, така? И затоа се јавија оние големи надписи колегата Јовче Ременски, колегата Борче Петревски, колегата Јовица Петрушевиќ. Значи, тие едно време биле помошници директори во УБК, значи, дошле до некој ниво во службата, во движењето, во кариерата, некој му текнало, донел закон спротивно уставот, тоа го забранува, право на нееднаквост. Значи, ги вратува на најниска скала и вика, ај сега ќе се движите во кариерата. И тие може до пензија да дојат до постар инспектор, ништо повеќе. Така е. А некој ново примени, значи веднаш се назначени за главни инспектори, што реално ви треба 15-20 години во УБК да дојдете до таква висока позиција и квалитет да оставите. И значи во таа ситуација некој ново примени е главен инспектор, може да напредува во началнички позиции, а луѓето затоа велев дека е потребно во законот барем една реченица да се вметне да се има во предвид досегашното движење во кариерата на луѓето. Никој не може на ниеден начин не е ниту Господ тој што може да му ги одземе до тогаш движењето во кариерата. И оно што вие го кажавте за движење во кариера или одредени професионалци. Значи, мора ние да изградиме став што е професионалец. Ние немаме став професионалец. Значи, ние со години велиме една политичка гарнитура доаѓа, вели, оние ние што ги поставивме се професионалци, па кој ќе дојде друга, не, тие беа партиски војници, нашите што ќе ги поставиме се професионалци. Значи, тоа е еден страшен моментум и се сложувам дека секојаш треба службата оди само напред. Значи, кој да бил на раководна позиција, следниот што ќе дојде да го надоградува тоа. Сметате дека има се политичка волја и со нормално притисок од меѓународниот фактор да се промени таа слика? Јас сум убеден дека има... Нема потреба да го спомнуваме секојаш меѓународниот фактор, зашто нашиот проблем е тоа. Ние мораме да го решиме. Но очигледно нема волја, господине Пивоварев, па еве сега ни се случува. Прибе во минатото биле некои други. Сепак, ние покажавме како држава дека без малку притисок, ајде еве со работка да ја кажеме со странците, не можат некои процеси да се придвижат. Колегата Горан го следам, јас излегував, некој колеги исто така излегува, укажува на она што се случува. Ме разбирате? Значи, ние сами укажувавме што се случува овдека. Меѓутоа, од некои медиуми провладени бевме анатемисани за оваа работа. И сега, после многу години, велиме Прибе, дојде Прибе и ни каже. Меве ви кажувам, земете ги моите изјави, споредите ги кој извештајот на Прибе, значи од точка до запирка се си стои исто како тоа што сум го кажал. Вие... Значи, не, тоа не значи дека во Македонија има помалку Прибе... експерти, не, не, тоа, не, не тоа, него сакам да кажам друго, поентата е, мораме еднаш ние сами да ги решаваме проблемите во оваа држава. Не може секој се повикуваме на странскиот фактор. Колега Тубо каже обуки. Па знаете колку ние имаме професионалци кои веќе 10-15 години се во пензија. Па значи тие ако се искориста да направиме тим да ги обучат младите кадри што сега влегуваат во службите, во јавна или во државна безбедност. Па ја ви гарантирам дека сега тие млади луѓе не знаат што е оперативна врска, како се работи со оперативна врска. Значи нема метод на работа таму. Значи метод на работа значи што си работел денеска, план за работа, што ќе работам утре. Значи нешто да се движи. Ја верувам дека таму ако во еден период направевте анализа, ќе видевте дека 7-8 милијади денеска ќе ви дадат празен лист карти и ќе ви кажат, па ена работев ништо денеска. Закон за работни односи, знаеш што вели? Значи, према вложениот труд ќе бидете наградени согласно договорот што го имате за работа. Ако во приватен сектор така некој не работеше, немаше шанса да добие плата, така? А не може МВР ние да го посматравме во тој период како социјална установа. Оди таму, шетај, клати врата, земи плата, не ја бива така работава. Господине Пивоваро, вака како што зборувате и за таа хиерархиска поставеност во МВР и за тоа колку работат, квалитетно работат службите, човек и страв да го фати како е добро што да живееме во безбедносно стабилна средина. Ако ви прочитате подзаконските акти, ќе видите дека таму за работно место ви вели, значи тоа се безбедњаци луѓе кои мора да имаат едукацијата е основ за натамошното професионално возвишување на луѓето, така? Е сега, ако некој завршил сега, некој да не се најде увреден, шумарски факултет или да завршил теолошки факултет и дошол на работа во УБК или во јавна безбедност, каде што треба да врши увид на место на настанот, каде треба да прибира материјални докази, кој не чул што е тоа увид, кој не знае да направи увид, кој не знае да ги побара материјалните докази, и како ќе очекуваме од тие луѓе дека не се тие виновни. Виновни се тие што така ја воделе таа, како што кажавте вие, човекови ресурси, ја велам партиски ресурси. Значи, така се водела таа служба. Значи, партиското било пред се. Значи, никој не го интересирало битието на државата и на тамошното обстојување, дали ќе биде или нема да биде. Ние имаме сериозни внатрешни и надворешни закани.
Господине Пивоваров, за да одговориме на тие закани, мора да бидеме крајно професионални. Ама да дефинираме што е професионалци да поидеме напред. Вие едно време бевте прв човек на одделот за воено разузнавање во армијата на Република Македонија. Јас сакам да прашам, бидејќи ова не е прв случај на прислушување во Македонија, ова чинаме трет случај. Нели имавме сина птица, па прислушувањето пред околу 2000-та година беше и ова сега прислушување. Зошто секогаш полицијата се вперува прстот кон полицијата? Дека баш УБКа го направила тоа, а не некој од военото разузнавање. Кај се инструментите, значи треба да знаете дека воено разузнавање нема опрема и техника за такво нешто. И законот вели дека военото разузнавање, ако убаво го проследиме, ќе видиме дека има надлежност за следење електронски комуникации во одредена ситуација кога се работи за закана по државата, по армијата, значи за следење на УХФ и ВХФ комуникации. Тоа ви се радиостаниците, мотролите, што е еден од начините кои користат, да кажеме, терористите или тие кои сака да ја загрозат Република Македонија. Значи, опрема за следење на комуникации военото разузнавање никогаш не поседувало. Се значи, е тоа во рамките на УБК, така на управата. Во рамките на УБК, меѓутоа, 2002 година, значи, тогаш со новата влада, нормално шефовите на службите, седнавме и разговаравме дека нема потреба една мала држава да има три опреми. Прво, тоа е многу скапа работа. Што имате повеќе моментуми на прислушкување, значи, објекти, од каде тоа го вршите, можност за злоупотреба е многу поголема. И затоа беше договорено, значи, на државно ниво, зашто постојат и акти во владата, дека следењето за потребите и на Агенција за разузнавање, доколку се случи, бидејќи нема ингеренција на територија на Македонија да работи Агенција за разузнавање, да прибере информации, тогаш би се поклопувала со контраразузнавањето, односно со УБК. Значи, во таква ситуација, си тие услуги ги добивавме нормално и тогаш со се до 2004-та, кога дојде законот, по барање, како што беше пропишено со правилниците тогаш, за да добиеме одредени сознанија или одредени метаподатоци или пак одредени снимени разговори. Исклучително тоа одеше преку УБК и одговорно тврдам од она што се моите сознанија дека во тој период злоупотреба, барем колку ја што знам, немало. На крај сме речиси на емисијата. Ја сакам како една порака од вас, рековме дека има политичка волја или треба да има политичка волја и сила за да се реформира оваа област. Една од реформите или како можност да се реформира управата за безбедност и контраразузнавање е таа да биде како нели една целина настрана од МВР и единствено да прима налози за прислушување на некои луѓе од страна на судовите само. Да, по дејноста на управата за безбедност и контраразузнавање не е само прислушувањето. Значи, таму има соодветни управи за контраразузнавање, за заштита од тероризам, за организиран криминал, значи, кои се носечки управи, а само преку овие злоупотреби кои се случуваат во минатото, се спомнува таа фамозна пета управа или управата за оперативна техника, која како дел од УБК овој период изминат, значи, се случувале најголемите злоупотреби. Значи, УБК треба една целосна реформа во сите тие свој сегменти да се направи. Меѓутоа, мојата порака е, кој ќе ги прави тие? Обвинувањата меѓу политичките партии се секогаш такви. Опозицијата ја обвинува власта дека таа врши партизација. Значи, ниједна политичка партија не се издигна над тоа партизирање, да најде начин да формира некои независни тимови кои се согласувам дека има бројни припадници на СДСМ, кои биле во минатото деградирани од највисоки позиции во УБК, во Бирото за јавна безбедност, што се вика ставени по инспектори за моторни возила. И тоа и тие луѓе дефинитивно мора да се вратат таму каде што припаѓаат. И со тоа потполно се согласувам. Меѓутоа, не треба да се продолжи со таа пракса да се стварат непријатели и во УБК и во Бирото за јавна безбедност. Значи, вие кога ќе поставите одредена раководна структура, треба веќе да промени тие луѓе, тие луѓе, значи, стануваат непријатели на самото министерство, тие ништо не работат и постои огромна бројка на припадници на МВР кои не се искористени и тоа мораме да го надминеме во овој период. Господин Пивоваров, нешто кратко ќе кажете за крај? Извештајот на пример во суштина го зборува токму ова, значи како и на кој начин УБК да продолжи во иднина, значи укажува дека тоа е известителна агенција, како што се и во странските, значи нема службени овластувања за апсење или лишување од слобода. Значи, таа само прибира информација, како што кажа на почетокот господин Одгоран, значи тие работи на службени действија ќе ги превзема
извршни действия и ги превзема службата за јавна безбедност. Тоа се препораките на пример. Така, јас ви благодарам и на двајцата што бевте дел од денешното издание на Самовистина. Се надевам дадовме едно мало светло и пораките што ги упативте ќе стигнат до надлежните ве за да нели тргнеме напред конечно и во оваа област. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани од мене, довидување.